Преполовен родот на вишните во Пијанец. Пред стартот на бербата во регионот каде годишно се берат и над 2000 тони вишни, како резултат на пролетните мразеви ќе се наберат двојно помалку. Од најголемиот откупувач на свежи вишни во регионот Рудине ММ пресметале дека од сопствените насади кои се на површина од околу 200 хектари, наместо очекуваните 1300 тони ќе наберат едва 600 тони. У старт значи дека 50% суровинскиот дел е намален. Тоа значи не само за нас, него и за нашите кооперанти, дека сите нивни очекувања се сведени на 50%. Тоа значи за луѓето кои имаат, исто имаме кооперанти кои ни донесуваат слива, дека они се ставени фактички во незавидна ситуација, доколку не дојде мерката што државата треба да ја превземе и да направи обештетување на територијата на целата држава. Сите договори со кооперантите од страна на најголемиот откупувач Рудине ММ ќе бидат испочитувани, но цената која се уште е неизвестна зависи од пазарот. Според првичните информации и очекувања на производителите, цената би се движела од 30 до 35 денари за килограм во зависност од квалитетот, што сепак е двојно поголема во споредба со лани. Многу е незахвално за цената да се збори, бидејќи во условите и формирањето на цената учествуваат и другите регии. Регионот на Србија поседува изузетно големи количини, исто Полска е голем снабдувач на западниот пазар, во задните години се појавува Кина со готов производ, така да очекувам годинава да биде онаа регулар цена која, да кажам, производителите самите ја знаат од прилike кај се однесува. Тоа е некаде на половина од цената на готовиот производ. Инаку втора година поред мразот го преполовува производството на овоштарите, големите комбинати размислуваат и за воведување иновативни мерки за заштита од мразеви. Во Германија и во Швајцарија ги штитат со палење на оган на секои 5 метра во кантица, ставено песок и нафта. Тоа е можно, али на мала парцела со голем ангажман. Има некои сознанија дека израелците работат на систем на формирање на водена пареа, која оние малите, ако знаете, прскалки кои на целиот посет, и во тој случај се формира еден облак од вода кој го штити целиот посет на овие минусни температури. Од Министерството за земјоделие по извршената проценка на теренот потврдуваат дека штетите од пролетните мразеви во Пијанец на одделни површини се движи од 30 до 60%, инаку бербата на вишната во Пијанец ќе стартува за 2 недели.